Револтирани сме како граѓани и како жители на оваа држава за ваков однос на еден наводно новинар кој што нема доблест да излезе овде и да се извини на Турците, затоа што утре ќе продолжи за сите нации што живеат во нашава држава. Нема да му помине ништо. Ние сме граѓаните посилни од било кога. Овој медиум, режиран медиум од власта, мора еднаш да престане засекогаш да не навредува и да не дисквалификува на секој начин. Затоа сме дојдени да дадеме поддршка на Турците, поддршка на сите граѓани и да даде оставка на оваа телевизија, да сноси одговорност, еднаш барем да покаже доблест. Верувате ли во телата кои постојат, Советот на етика, Советот за радиодифузија? Советот на етика, Советот за радиодифузија не функционираат подолго време. Затоа ние граѓаните немаме верба нити во агенции, нити во новинари, ретки се тие истражувачки новинари, ова не личи на новинарство. По синочешната емисија во вестите на Сител, целата јавност се увери дека нема трунка од новинарство овој бандит, да го речеме. Вистина е бандит. Значи, со таков гнев и омраза се однесува како да е некој уличар, бандит, па затоа и сме дојдени овде. Матичната земја ми е Македонија. Латас не знам што е. Толку. Како не знаеш? Не знам. Латас што е, не знам. Ме интересира. Сакам ДНК да направи. И да знаеме сите што е латас. Што новинар сигурно не е. Тоа знам. А и најмалку дека е гаф, не е гаф. Каков гаф? Гаф. Значи, бараме да видиме што е латас. Ние знаеме дека сме Турци. Живееме во Република Македонија. Корењата ни се од тука. Само не интересира латас што е. Новинар не е. А што е? Генетиката што му е? Баш ме интересира. Тоа ме интересира. Цела недела се спрема за интервју со Заев и на овој начин лажеш ко Турчин. Или нешто друго сакаш да кажеш? Вистината излегува на дело. Јас сум Фирдаус Неби, роден у Скопје, скопјанец од дедо прадедо, Турчин по националност и се гордеам со тоа, бидејќи оној што не се гордее од својата нација, он не може ни да почитува друга нација. Синоќешниот испад, ако може да се каже под наводници, на господинот кој што е главен и одговорен уредник на една национална телевизија, е навреда на секој граѓанин, а посебно на Турците во Македонија. Не можете вие да кажете, да именувате, да поистоветувате поединец со една нација, со една земја, со едни луѓе кои што се најлојални граѓани на Македонија, најголема помош имаат постигнато од првиот ден на независноста на Македонија и во име на сите овдека се наоѓам, сите сме ние овдека собрани за револтот, за гневот кој што го чувствуваме во себе и се бориме да всушност таквите испади на поединци бидат санкционирани и бидат повикани на одговорност. Господинот може да нападне поединец, може да именува поединец со таа придавка, но една цела нација, на еден цел народ, апсолутно нити има право, нити има ингеренција. Тоа покажува само нивото негово лично, на кое ниво е, која му е културата и кој му е резонот. Со погрдни, навредливи зборови не можеме ние да градиме мостови меѓусебни на пријателства, на доверба и на пружање рака на помош.